Елеганција во служба на ефикасноста, така најкратко може да се опише новата генерација на 3008, на која Peugeot сега и даде префикс со кој јасно се става до знаење дека е електрична. Препорудувајќи го моделот, француските дизајнери го наградија со доза емотивна привлечност. Веќе препознатливиот изглед стилски го обликува кросоверот со профил налик на купе, што му дава примерна аеродинамика, клучна за електричните перформанси. Експресивната предна оптика ги има задржано трите светлосни канџи, а на средината на маската со градацијски ефект гордо истакнато новото лого. Лебдечкиот спојлер му дава динамичен изглед на задниот дел, која задржа својата масивност. Главните визуелни карактеристики на интериерот се масивниот двокатен централен тунел и предвозачот, поставениот комбиниран дисплеј од 21 инч, чувствителен на допир. Тие заедно ја творат новата архитектура на внатрешното уредување, наречена Panoramic Eye Cockpit. Дизајнерите ја искористија слободата што им беше дадена и рачката за избор на режимот на возење, која е кај електричните возила се уште ја сметаме како менувач, ја префрлија на предниот панел во близина на прекинувачот за стартување. Во новата генерација Peugeot 3008 е забележливо поголем од својот предходник, кој за 7 години се продаде во 1,3 милиони примероци. Додаде 95 мм во должина, 54 во широчина и 21 мм во височина, а меѓускиното растојание порасна за 64 мм. Заедно со намалувањето на клиренсот, тоа обезбеди голем простор за патниците и покрај тоа што дел од него е искористен за сместување на батериите. 3008 е прв модел поставен на новата STLA Medium платформа, која има архитектура од 400 волти и ке се нуди во три модификации. Почетната е опремена со еден електромотор напред со 210 конски сили и батерии со капацитет од 73 кВт, кои обезбедуваат автономија од 525 км. Наредната е за 20 коњи посилна, но има батерии од 98 кВт, доволни за поминување 700 км. Најсилната верзија располага со два електромотора со 320 конски сили, кои се дистрибуираат на сите 4 тркала со помалата од наведените батерии. Peugeot ветува дека после 8 години, колку што им е гаранцијата, батериите кои засега се со потекло од кинескиот BYD ќе задржат 70% од капацитетот. Времето и брзината на нивното полнење се прилагодува за оптимизирање на трошоците со максимална поддржана моќност од 160 кВт. Почетокот на продажбата е закажан за крајот на февруари, а набргу после тоа се очекува да се појави и малку поголемиот 5008. При развојот на новата платформа е водено сметка во неа да може да се вградуваат и мотори со внатрешно согорување, кои во случајот на 3008 ќе бидат два хибридни и еден класичен. На разочарување на многумина, дизел нема да има. Целта на Stellantis е до 2030 година да постигне на глобално ниво 50% од продажбата да бидат електрични модели.